Дел да биде пешачка зона, што е за поздрав и е добро тоа, што од претходната гарнитура беше, дека дополнува амбијанти, тоа се затвори, ваму се отвори кружен тек. Тука, на оваа лента, би било БРТ. Значи, оваа лента, во една насока, нели, во другата насока е обратно, тоа нема да го објаснувам, тоа кажав на вас. Во најлевата лента ќе биде БРТ со странични врати на оваа страна. Разлика од ЈСП кој се качува на десна страна, ова се качува на лева. Тоа значи дека во зеленилото ќе има стојалишта, отприлика 50 метри широки, на кои што таму ќе се качуваат патниците, потоа ќе се симнуваат и ќе идат пешки за автобуси, се качат на оваа страна тука. Тоа е конфликт кој што се решава, но се разговара за тоа како. Значи, потоа, лентата останува за БРТ. Со пешачки зони и надземни. Се треба да биде на ниво. Така. И тоа значи треба да се внимава кога, дали, значи дека еднаш на оваа станица тука што беше пешачки прекин. Само многу подолго. Потоа, можеме ние сега, втората лента. Делумно, отприлика во право, требало да биде зеленило. Значи ќе се додаде зеленило на коловозна лента. А наваму до крајот ќе останат две коловозни ленти. Естествено, сообраќајното решение кој што веќе е постои. Да, и тоа е за подобро, бидејќи може пример за пример како што е пример како што возиме сега или Кирил и Методи пред Рамстор, кои што исто така беа 3,5 метри широки, стекнаа на 3 метра, со осум поставени велосипедски таму. Не се смени ништо околу брзината на сообраќај, што е супер, бидејќи е онака 50 на сат е максимум, така да не се менува брзината, не се менува капацитетот, бидејќи повторно таму има коли, а ширината само дозволува само за да возат колите до 100, 120, со примери на Партизанска, дека тоа е смртоносно. Тоа е поздрав. Значи, имаме овој максимален манипулативен простор, за да ставиме две ленти за БРТ, една или две за коли, велосипедска и пешачка. Како тоа ќе изгледа? Се така се рачуна за едни станици кои се, слава Богу, тука се не. И има барање од жителите, тука продолжува рутата. Заради зеленилото. Браво, точно. Тоа што порано се знае. Западна страна. Пивара, алкохол и слично. На времето кога се имало работниците, самите посетители кога барале да има таму тази железничка, но за жал, не е многу повеќе од, како се вика, вработени. Прва што значи дека, да не речам страшно, ќе кажам катастрофално лоша состојба на пругите. За среќа, веќе при крајот на месецот ќе правиме. Овде имаме сериозен проблем, затоа што рампата е наследена како се ширело населениве места, се повеќе се ствараат гужви, меѓутоа втората е онде на главната, на Благоја Стевковски, понатака немаме. До крајот на 2027. Сега сме кај Пивара. Како што зборев, вработените на Пивара и Алкалоид, огромен број на луѓе, да имаат своја спирала. Станица. Потек, потек. Тоа колешката ќе праша дали инфраструктура. Баш вчера поставив тоа прашање на конференцијата, немавме одговор. Уште не ги знаеме каде би било иначе. Стигната во една смена негде околу 50-тина патници, конкретно од Маџари Љупчо. Значи, тие патници се изгубени. Тие се изгубени. Тоа го зборевме за вчера на конференцијата, бесплатен јавен превоз, дека целта на тој јавен превоз бесплатен не е да донесе нови, туку да ги